Викенд општо предстои, нема да се игра фудбал во втората лига Исток поради двата надпревари на сениорската репрезентација на Македонија во квалификациите за светското првенство во Русија. Иако во националниот тим нема фудбалери од втората лига поради тоа што истата е пријавена како полупрофесионална, при секој настап на репрезентацијата кога паузираат праволигашите, по автоматизам ќе паузираат и второлигашите. Всушност, првата лига на Македонија се води како суперлига, а втората лига на тој начин ја игра улогата на првата. Во второто коло, кое е закажено за 9 септември, ќе играат Каменица, Саса, Борец од Велес, потоа ФК Брегалница 2008, ФК Победа Валандово, ФК Кожув Гевгелија против ФК Хоризонто Турново, градскиот фудбалски клуб Тикве 1930 од Кавадарци против ГФК Осогово, ФК Плачковица против ФК Беласица. Сите надпревари започнуваат во 16:30 часот. Три дена подоцна, на 12 септември, ќе се игра одложениот надпревар од првото коло помеѓу Струмичка Беласица и Тиквеш од Кавадарци. Во Осогово се задоволни од резултатот постигнат против Кожув од Гевгелија, пред се поради освоените 3 бода на стартот од првенството. Меѓутоа, на подобрување на квалитетот на играта мора уште многу да се работи, и тоа во сите сегменти.